Карл беше започната внатре в активната зона, но след това гол изправи. Пане Судия, и сега прекрасно. Прекрасно е да го тушира своят противник там от своя серия 4 поени, но тако и понатаму Лазаров Сашо. Одлична борба. Не го изпуща там от своят противник. Една пеколна атмосфера овде во салата 25 мај. Публиката бара туш. Пети мај во Радовиш и во Лазаров Сашо. Пораза на Исмаили и Ариф. Лазаров Сашо добро, односно одлично го минува првото коло.